Ова се бројки кои што ја покажуваат реалната слика со која што сите ние се соочуваме. Имаме вкупно 39.760 активни случаи на COVID и 1.136 починати лица. Имаме 2 милиарди евра долг, односно над 60% од бруто домашниот производ. Имаме нови 40.000 невработени лица од март до октомври и имаме вето за европската интеграција на Македонија. Тоа е учинокот на Зоран Заев. Затоа треба оставка и тоа веднаш.